Dobar večer, dragi moji Facebook prijatelji. Evo se uključujemo v derbito od Krajskita Liga v region Visočina pomegu Pelžimo i Kumpolec. Da napravimo sporedba, to je kako naprimer derbi Vardar Negotino i Tikveška Vardarci, pa Vardar Forino i Vratište, potoa Tri Češmi i Kadino i Karbinci, ili pa drugo derbi može Vardarski i Povoda Valandovi. Evo kao što gledate, posle toliko vreme, ja gledam toliko pol stadiona dvo Pelžimov, ima dve tribine, ja se nalazim momentalno na vtore tribina i momentalno je poln, možete da vidite celosno. До сега колко пати дойдем, може би то е четвърта или пета утакмица на ова крайска лига, която дойдем, но никогаш не е бил толкова пълн стадионът. Или, оно, как ще гледат, земният стадион на Пелжимов, на место на Пелжимов. Моментално ба се включуваме на Powerplay. Пелжимов има Powerplay. Инако дербито е помежду хокейарския клуб Ледени Медведи Пелжимов и Искра от Хумполец. Хумполец е мало градче тук на самиот автопат в регионът Височина помежду на половина пат помежду Брно и Прага, некъде 20 км от самиот Пелжимов. Толку се разбоени тие две места и се големи ревали. И можеш да видите колко е бучно во салата, не можеш да се зборува. И го направив ова интро, пред се да го поздравам нашиот хокеарски прогнозер и специалист за првата чешка лига или екстра лигата и за втората чешка лига, така наречена Ченс лига. А тоа е господинот Рики Матков, но тој не е запознат во по-ниски дивизии, ова моментално некаде е четврта, може да кажеме, дивизија или во Чешка. И се играат, претежно играат мали места, некаде около 17.000, 20.000 жители, до најмногу до 45.000 жители не има некој екип да кажеме, како табер и така натаму. Инако, моментално на табелата Пелжимов и Искра имат исти бодови, но Пелжимов има меч помалку. И ова е дерби во кој се зборува и во кафичите, во каварните, во градчето Пелжимов. Така да вечер, ако се победи, ќе има голема флешка во градот. Инако за моја, како моја сакјавање во Лаконатно, е тоа што јас моментално живеам во градот Пелжимов, но работав пред 3-4 месеца, работав 2 месеца во фирма во Хумполец, која што произведува материјали за Икеа. Да видиме што толку има, е Искра Хумполец се одбрани на од овој Powerplay. Се гледа дека за разлика претходните мечови каде Пелжимов тепши со 10-3, сега ова тврд натпревар и ќе има прекрасно хокеарско уживање. Така се гледа дека има и повеќе дуели и така. Не е, да кажеме, игра на мачка и глушец, односно на изразет фаворит и изразет на кладонички речник, кажено андердог. Сега флегува и екипта на Пелжимов и изключување. 2 минути во
пауърплей за екипата на Искра. Единствено македонски да кажи, но той е Искра Хумполец. Искра, да. Хумполец е малко по-мало градче, но за разлика от този му, мислям дека има повеки фабрики, повеки индустрии и така натаму. Често така оба видео е да се направим малце ДФ и да се научим како да презентираме понатаму, който се найде за друга работа тук в Чешката република. Още еднаш поздрав до Рики Матков, нашиот прогнозер, нашиот специалист за Ченс Лига, Екстра Лига во Чешка, но може би ќе стане и прогнозер понатаму и за Крајска Лига, регион Височина. Инаку, предходните два меча, тука играше и Дуква и Клава. Како што знаете порано, и Клава гради нов стадион вреден 30 милиона евра во самиот град. И така домашите на Преврги игра во тука во два во Белграма, да кажеме, два во Храдец. И некои иако појак, Иклава е по-хокерски град, немаше толку многу не беше толку полна само трибина. Уште 40 секунди до пауерплејот. Дали се одбрани екипата на Ледени Медведи од Телшимов. Иако Ледени Медведи со во бели дресови, екипата на Хумполец, Искра од Хумполец со бордо дресови. Па гледате, прекрасна атмосфера, музика, джинглови, стадионот, сега ќе видите, таа помалата трибина на зимни стадион на градот Должимов, или на чешки ќе речи на зимни стадион Јеста Должимова. Преката сфера, само нема ги гледам на ивачите на Искра од Хумполец. Опа. Е, тук аз съм от по-големата, от VIP ложата, баш сега може да видите от VIP ложата. VIP ложата на Дупла и Клава, както и на Дупла, на средната, на по-големата трибина на стадиона в Божимов. И по-висока, от по-високо место. Се отбрани екипата на Ледени Медведи от Божимов. Само да добиете атмосферата, тук и до нас е новинарската кабина. Има голема заинтересираност, има локални медиуми и така натаму. Ева, само ќе зумирам да видите и атмосферата тука на видео Бимоце, кокјарите на Тължимов и така. Ќе опреследим още тој напад и ќе се одјавиме така што ќе оживиме во Кокјарско дерби. Още еднаш голем поздрав до Рики Матков, нашиот ко-коментатор за хокеј, специалист на прогнози за чешката екстра лига и чешката ченс лига, односно втора лига. Исто така голем поздрав и до Горо Митро Буцо и
Любе Гоцев, моята друга. Ще удивуваме до следна някоя по-интересна ситуация, че се опитуваме.